Голема акција за раззеленување на општина Ѓорче Петров започна денеска. Почетокот на работните активности беше означен во населбата Даме Груев, во присуство на градоначалникот на општината Александар Наумовски и директорот на јавното претпријатие Паркови и зеленило Адриан Муча. Станува збор за уредување на дел од постоечките зелени површини, како и формирање нови тревни површини, вкупно 3500 метри квадратни. Зеленилото, како што информира Муча, ќе биде опремено со најсовремени системи за наводнување. Покрај општина Ѓорче Петров, планирано е до крајот на годината да се раззеленат и останатите општини. Во општина Ѓорче Петров се планирани да се реконструираат и подигнуваат нови зелени површини во околу 3500 метри квадратни, со систем за полевање капка по капка. Целата инвестиција во општина Ѓорче Петров ќе биде околу 3 милиони денари. Во соработка со градот Скопје, до крајот на годината ќе бидат реконструирани и подигнати околу 35.000 метри квадратни нова зелена површина. Градоначалникот на општина Ѓорче Петров Александар Наумовски информираше дека со овој зафат ќе бидат уредени детските паркови, зеленилото покрај коловозот, како и внатрешноста на населбата помеѓу станбените згради. Наумовски исто така упати апел до граѓаните совесно да се однесуваат со зеленилото и со урбаната опрема, со цел што подолготрајно нејзино користење. Узурпирањето и неконтролираната градба во општина Ѓорче Петров нема да биде случај, како што е на други места. Покрај службите на паркови, зеленило, комунална хигиена, нашите работници со тој капацитет што го имаме, навистина, во овој период подигнавме голема тонажа на ѓубре и ја одложивме, меѓутоа, сакам да апелирам до граѓаните за самосвесност, бидејќи навистина овие нови зелени површини треба да се одржуваат. Без разлика колку и ние да се трудиме да одвојуваме средства од буџетот и да се ангажираме, доколку нема свест кај граѓаните сами да зачуваат својата животна средина и околина, ние не можеме тоа да го постигнеме.